се создаде нова кардиохирургија, се извинувам. За неа се збореше 25 години и никој не ја беше направил, државната кардиохирургија. Се направи нов објект на детската клиника во Косле. До каде е работата со ПЕТ центарот? Тој официјално се заврши, меѓутоа сега се оние фази на сертификација и така натаму. Како тече изградбата на болницата во Штип и како тече реконструкцијата на Свети Еразма во Охрид? Благодарам. Се започна со изградбата на клиничката болница во Штип. Тоа е еден од најголемите капитални проекти во македонското здравство досега. Инвестиција вредна над 30 милиони евра само во градба. Вкупната инвестиција е 56 милиони евра. Почна со градбата, ќе биде готова некаде за 2 години од сега. Тоа е за Штип. ПЕТ центарот. Тоа е инвестиција вредна 1 милијарда денари или некаде околу 16 милиони евра. Градбата заврши, кадарот се обучи, сите вработени на клучните позиции во центарот беа испратени на обука во Болоња. Сега е во тек процесот на валидација, кој што треба да трае 9 месеци и очекуваме некаде до крајот на септември или почетокот на октомври да почнеме со работа со пациенти. Исто така, болницата во Охрид, Свети Еразмо, се гради. Тоа е инвестиција вредна 215 милиони денари и очекуваме да заврши некаде до средината на 2017 година. Почетно. Ова е разликата.